Добре дојде во нашата нова емисија. Имам нешто да ти кажам, вонредна емисија, тоа уствари сакаме да ви кажеме дека завршиме со првата сезона на Имам нешто да ти кажам. За секогаш? Не. За секогаш со првата сезона. Не знаевме дека ќе имаме сезони, неважно, ќе се вратиме за брзо. Еден winter break да направиме ко Дојме на сега да и потрошиме пари во спонзори. Да, сите ќе направивме пари тоа овде. Да. Да, тоа е Доста пари се направија, мора да сега негде да се потрошат парите. Точно. Дојме малце на скиење, знаеш. На скитање. Ово, оно. На скиење. Шо правиш бе, Јовче, како си помина ти во твојава емисија? Убаво, интересно, да ти кажам право. Ново искуство. Интересно, интересни луѓе видовме, си направивме интересни муабети, ги прашавме сите за МКЦ, освен на еден, ми се чини. На двајца, мислам дека ни На двајца? На двајца. А, не прашав на инфлуенсеркава. И на И на Куци. Анета, не. На Куци мислам дека го прашав. На Анета прашав, мислам. На Анета праша? Мислам. А мој да беше тоа рендерирано без тоа. Може да беше, затоа. Да, него пошто не го слушнав. Да. Ти како си помина со прашања? Интересно. Имаш интересни одговори и прашања. Слаби беа, некако, меки беа. Се, се чека. Не, кај нас уште не се она отворени толку луѓе, не се опуштени за Да, да. Затоа што пример, ево, и нас тоа го дискутиравме, го правевме вака кога ќе направиме една ревизија на тоа што се деси од сите муабети, дека треба да се ваѓат она малце, да се допри до суштината, малце подлабоко со луѓе, за проблемиве што ни се нас суштински, затоа што правиме, Да, мислам, што сакаме да направиме. Како што кажав, значи негативна слика за музикава моментална. Во Охрид дека нема културно катче и тоа беше, тие беа. И за децава дека А, да, да. со внимание Да, да, внимание во децава е на 8 секунди. 8 секунди, да, извини, извини. Има тука интересни само одговори, имаше интерес. Абе интересно беше цел, што знам. Да, бе, интересно. Знаеш што е целава работа, што знам некако ќе гледаме сега во друга сезона да го склопиме како една цела емисија. Ти текуј? Да, да, не посебни емисии, јас сега одам, си одам, да, после другиот. Да, бе, заедно, да биде баш, да се отвори дискусија за некој, да не се збори пример само сега, ево за потенцијалните следни што би дошле во емисија во подкастов, да не се збори само за тоа што име тие направено и кога и како и тие ствари, туку актуелни теми. Актуелни теми, нешто и од нивнава бранша што е пример некој проблем, да го каже искрено во гледиште, затоа што сепак е YouTube, не е ни национална телевизија, не треба ни толку да се цензурират или да се прави, нормално не значи дека треба да пцуеш, ама Абе, онака си правиш, море. Да, е ко на кафе што ќе седниме, да се прави таков муабет, тоа е цела поента. Да, да, да. Ова иначе со пиво, не дека правиме реклама. Да, антиреклама правиме. Антиреклама на коронаш, корона. Коронаши. Коронаши. Што мислиш бе, да ќе се крени продажбава или се крени додека ќе заврши тоа сега? Откога ќе поминит вирусот? Да. Затоа и не отворено, капаче, возиш да не излези нешто. Не, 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 нема врска ова со вирусот. Не да хейтаме греата са тие што ги фати, што се дешават. Не би га наместена работа, тоа сигурно. Од ВМРО. Коронашишта, бе, коронашишта. И од СДС. Тоа е политичари, не си ме договорени. Све ни направија, све грешка ни направија, во сите аспекти. Е, бе, држава, бе, не чини, не чини, бе, не чини, не чини. Ќе види вака некој ко нас ќе работи, нешто, зашто не направите вака и вака? Да, да, да. Зашто не направите и ова? Абе, ти го гледав подкастот, супер е, супер е, све. Ама, заш ама не го направите вака, не му речиш. Заш не го викниш овај. Заш мене земе да кажам, овде дојди. А се, а се, и јас пред камери ќе се срамам. Јас да ти кажам, вака, убо е, терајте, само види малце, ко, извини, извини. Или ако мој само ти да ме прашиш, да не ме праши, тоа не другиот. Да би малце, многу се осеќам малце, она... Да не ме зафркаве на работа. Абе, сакаш да влечиме од овие прашања? Да, имаме прашања, некои што да извлечеме, на некои теми се интересни. И нешто поврзано со емисијава, нешто неповрзано, така што сакаш Да, бе, да. Ајде, бе, ајде, јас ко постар вака. Мислам, постар од мене. Ко постар. Ова твое е по ракописот. Со кои ти беа најинтересни Како ги извлече, браво. седумте прашања? Тебе со кои ти беа најинтересни седумте? Мене не знам, со Со кои ми беа? Тука така беа сите, не знам. не знам кој да го издвојам. Едно прашање ќе издвојам што имаше многу јак респонс, беше као прашано Иво Нело од Хайфор, дали би одбрал до крај на животот да си глуп или љубоморен, и тој одма рече пак глуп. Ако се умрем од смеење, тоа беше смешно Да, да. Тоа беше иначе целосно прашањава со не знам со кого. Со Куцин беше тоа со мастурбацијата, мене интересно ми беше тоа што го праша. Нормално. Да. Нешто од бранжа. И со, да, со овие, со Коле, со инфлуенсер, инфлуенсирана од Макало или од шо беше. А иначе убедливо најинтересни одговори даде овај Тодоровски. Да, да, со Коле, да, и јас би Убедливо, убедливо, значи, убедливо. Со врски. Да. Убедливо, зашо објаснеше пример ова заради тоа, ова заради ова и ова. Повеќе, знаеш, да не е само да или не. Да не, да. Ајде, ти види ти. Јас. И ова ми иде мое. Овие постутканиве се мои. Што сакаш да имат плюс во новава сезона? Стриптизерки. Да, може. Певалки, и го вратив, не знам дали ова беше. Сакам да повеќе да се поопуштет луѓето, да се поотворени, да се прават по некои и суштински актуелни муабети, поотворени, да не се устручават, да имат и self promotion, значи промоција нормално и да се каже нешто што стварно ќе остане импакт на некој, ќе не да му влијае, туку да Да, бе, да. Да се зачне некои теми што стварно се битни, да се интересни, само од кај нас, од Охрид и општо тоа важи и за нас, тоа важи и за гостите, значи мора да е меѓусебно. Нормално ние го правиме концептот, го водиме. Може да е пократко, би рекол, да е пократко, пократко, подинамично. 15 минути. Може да ќе ставиме уште нека нова содржина што нема да е ко во емисијата, туку нешто ко друга нова рубрика, Да. Интересно. Да, и втора сезона. Така, па друго. Што беше и прашањето? Што сакаш плюс да има во нова сезона? Е, па тоа што ќе оставиме дополнително. Да. Со разјаснување на некои македонски зборови, тоа ќе биде интересна работа. Нешто имам идеја со охридските средношколци. Ќе видиме и со возрастната публика исто така, значи ќе имаат богата содржина. Сега јас сум, а? Да. Ова најсвиткано ми гледа. Ова јас го пишам. Дали некој гостин те изнервира со одговор? Ова сам си го напише ти го. Да, јас ова пишев, ова за тебе, јас ќе кажам одма кој ме изнервира. Па и кажи одма, јас ќе Не бе, никој не ме изнервира, што знам. Ја, ме изнервира со одговори што не ги дадоа, а што ги мислеа. Да, тоа е тешкото, тоа е сега што зборувавме, дека треба тоа што се мисли ти вака, сега што ќе направиме нормално, дека немој секој си гледа за себе, да си се загрози, да не влезе во нешто. Е, да, разбирливо. Разбирливо. Меѓутоа, убо е. Абе, нема од кога се плашиш, мора, што сакаш, може да си кажеш. YouTube е. Првин, ама не, знаеш како, да си некој политичар на главна функција, ти текви да ја изгубиш функција. Абе, се плаши луѓе демек за 10 години ако нешто и да ти стае тоа. За 10 години. Ти земен ти луѓе. Ти чешки поразни до толкав момент кај што на ваква емисија што има 500 views, 1000 views, да ти значи тебе за во иднинава. Чешки ти порасти толку многу, што твојаво што го кажеш е толку релевантно, да. Не знам дали ти текви длани за Оскарите со Кевин Харт требаше хост да е, што се деси кому стада твит од 2010-та и за нешто хомофоб, нешто, не, хомофоб, и му стада е да се извини, не се извинвеше, ова, она. Не го избрка? Не го избрка, ја сам рече, не се извинувам и нема да ги она. Знаеш, пивајет и од тоа се плашат многу, особено со комичари, со она и со познати личности, сега дека што и да кажет им се зема здраво за готово. Брат, колку се луѓе релевантни за некоја тема, ич не се релевантни. Да. Затоа што пример не, битно е кој ќе седниш, кој ќе правиме муавет со човек ко Горан Момир, што е почитуван, не знам, Анета Куцин, не е битно Јане. Кој ќе каже нешто, сепак има некоја тежина за делот тоа. Ама и тие стојат за тоа. И стојат за тоа, да. Се борат за тоа. И тоа е изградено мислење и треба и така да е, мислам, затоа се бориме. Точно се борат. Ајде, вече. Ајде. Ти ајде некој превод ти е? Не, ова ти си. А, ман, бе, дали постои машко-женско пријателство, нема врска со ова, ама. Е, ова добра, добра идеја ти. Ова можеме да го почнеме вака да го сечнеме и ова да го почнеме. Да, постои машко-женско пријателство и ти. Јас пошто се разбирам? Да. Постои бе, постои. И јас мислам дека постои. Мислам, не верувам дека постои тоа на ептен најдлабоко машко-женско пријателство, што знам. Јас у ствари никогаш сум нема. Братско-сестринска врска не, не е до толку. Да, бе, да, сум нема јас никогаш некоја другарка така. А и сите што ги знам што има некои другарки, сакаат малци да ги гледаат таму под сукњите и слично. И мислам дека не знам, апсурдно да се зборува за тоа дека Мој во целост дотолку да би машкото и женско пријателство. Според мене, може јас сум растен во планина. Повеќето така размислува. Така, може јас сум растен во планина, не знам, може грешам, ама отприлика тоа е. Машкиот нагон, а и женскиот нагон, бе? Да, не. Мислам, женскиот нагон, машково имат стегнато она селект, yes, демек цело време е yes. И сега се чека уште женско да стегне yes и да се деси работата, што знам. Не бе, може да има некаде машко и женско пријателство. Може да се деси. Мој Сигурно има во градов некој машко и женско пријателство. Да, бе, јас имам машко женско пријателство. Да, бе. Се одржаваат, мислам, така, со На далечина. На далечина, па моментално, да. А секако мора. Ево, види ти, фаќаш пример женска, утре, заутре се жениш и готово од пријателството машко женско. Вака барем со пријателов ќе одиш в ладилница, ќе одиш ваму, ти текли машки. Ладилница. Ќе одиш фудбалон, ќе ам тоа е, овдека што да правиш, ај. Те ќе одиш на театар, на театар еднаш ќе одиш. Ти текви ќе ги гледаш двете, две представи, една твојана, една другава и толку театарот. И толку е. После понекаш стендап нешто. Во вторник мора во ладилница да одиш. Да, вторник, среда, Лига шампиони, па идат после два дена, три дена, кога ќе дојде викенд, еден тикет викендашки. Да, бе, да, да. Јас сум. Значи, сега постои или не постои, што мислиш? За мене постои. Ајде, нека постои и за мене, ајде. Сега се издадов накрај. Немам другарки, што да правам. Кој би го сакал за гостин во иднина? Уф. Јас Џемо Билбил го сакам. Џемо Билбил, да. Горан Становски, да, тоа му е доста добро. Да. Има многу работи што да кажете. Да, да, да. Моментално и со Преспав е актуелен. Не бе, јак човек е Џемо Билбил. Ќе го исконтактираме, обавезно го имавме на ум. Мислам, не на ум, туку на ум. Го имавме на ум. Не на ум кој име, на ум. Колку ме смеат вакви шеги. Dead jokes. Јас би сакал Петре Шилегов, градоначалникот на Скопје, да дојде. И да мавниме по една велгошка жолта и да се отвори тоа, да кажи све. Тешко тој не, таков не, си е тој. Ама, ето, тоа прв сега на ум што ми дојде. Мислам, на ум што ми дојде прв. Ајде, речи, сите ги, абе, сите ги онакви прашања. Се... Имаме уште од 12:50. Кој би го викнал пак? Од тие што беа, кој би го викнал пак? Никола Тодоровски, пак го фаворизираме. Да, зашто интересно е со него. Да, да. Кој легна на крајот, легна вака и кажуваше нешто. А, да, да, се отвори максимално во емисија. Да, бе. Коле, Јане би го викнал пак, интересен муавет беше. Јане? Повеќе души, повеќе. Јас се сеќавам на Јане што кажуваше. Прв беше Јане. Да, години поминаа. Свиреше единствен, си дојде со инструмент, бас, малце со трема, небитно. Имаше малце трема, ама му теквеа работи, така. Теквеа, му теквеа, не, ама имаат работено тој по радио и по све. Кој ти бе топ 3? Да не викаме са лоши, не лоши, пошто мене стварно со сите си поминав топ, ама вака да издвојам најубав во сите со сега попуштено. Топ 2. Топ 2, не морат по ред, 1, 2, 3, туку во... Знаеш што ми е малце криво ми е со овие Брос што не контактирав тогаш, нели, не зборуве. Да. Тие малце интересно, уште по ќе да, и би ги викнал нив. Пак ја само да се сите. Да, сите. Пет души сега. Пет души се. Ја. А кој не би го викнал во емисија уште? А сега ти не, нема таков. Не знам, јас нешто кој не би ги викнал. High Four не би ги викнал. Зашто? Така, не можам да се многу захтеви име. За едитот. Многу захтеви. Мислам, ако сакат да едитират после емисијата, би ги викнал. Може мини документарец да направиме. Ајде, се јас влечам. Малце морат хејт, море, брат, немојте без хејт. Македонија сме и мене мора. Ама, ако бе, и мене дека се налютет. Тебе ти е гајле. Ама, како? Јас не, ништо е, ве поштам. Не се ваѓа сега со мене, со мене ти и тој збор беше. Што мисли за оние што не те поздравувет, кога ќе се сретниш на улица, а си се знаел порано? Јас, брат, да ти кажам, за ова мора да одговарам, јас ако може прв. Ти, вака. Ти само, јас, ова сега ми се деси, дури да шила. Така? Да. Јас гледам, брат, да зборувам со сите, значи, јас сум можда единствениот човек што зборви со сите од клас, пример и од основно и од средно, што имам муабет. Така? Ти текви? Да, бе. Така ми останало, останало и се поштовам и демек зборвиме, правиме муабет. Ама ако не ми зборви, мислам, една шанса има сите, ако видам дека намерно не ми зборви, нека не ми зборви. А, и јас исто. тогаш го исклучувам од игра. Да. Ама ми е чудно, знаеш, кога ти ќе ја крениш главата, ќе сакаш да се поздравиш вака во поминување и ќе ја свртиш главата. Ако си викам, што му имам згрешено, а не дека му имам тоа, дали е срам, дали Јас си мислам дека нешто мака имат со него, мака имат во моментот и ајде, можда, бе, можда, не. Абе, не те кошта ништо, речиш, ајбе, здраво, шо правиш, толку. Не мора застаниме, да се поздравиме, се љубиме. Не, додуше, знаеш како, зависи кој период, зависи ти шо правиш ти, примерно. Од ко снимам, јас примерно на интернетот ко снимам, и што не сум застанал, значи што се ме имам отпишано, намерно ме застанет, и такви, за да се и тие во играта, и такви, е, да види она што го направи многу јако, бла, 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 и такви. Ама ако си она underground, никој не се замара. Да, да. Ајде, и последното прашање за вечерва е најдосаден подкаст. Најдосаден подкаст. Така тоа пиши, најдосаден подкаст. Најдосаден подкаст. Ајде размислувам, кажи ти ако имаш. Најдосаден подкаст? Па не знам. Три? Три или еден да знам, еден да го искампузиме. Добро, ти малце поинаку се врзвиш со гостиве повеќе. Не бе, со сите си сум она јас. Не, во топ 3, како што кажавме, најинтересни ми беа со Коле, со Броси, со кого бе? И со инфлуенсерка. И мене ми сака да четири, Јане и Анета, и со Анета многу си поминавме. Јас ќе оставам Јане во подосадните подкасти. Прв заш беше? А знаеш кој ги него, кој Јане го скрши мразот, еј. Иако што имаше многу помалце views со Јордан? Со Јордан. А, да, еден од Јордан баш пушташе, многу интересни муабети се направи. Пушташе некоја енергија на камера. Си го најдовме муабетот, јас заборавив дека се снимаме, си правевме муабет, така за пишење, за ова, за она. Не, многу поинтересно беше, интересен беше, да, интересен беше. А да, пак некои такви работи кај што текви најмалце views. Не, да. Добро, не беше она актуелен човекот во тој момент можда. Да, бе, го знаете underground сцена. Underground, да, underground. Стрипаџија и шо не. И со Куцин можеше да е многу поинтересно. И тој Да, со сите можеше да е поинтересно, со сите можеше. Момир да беше погласен, ќе беше поинтересно. Да, тоа сакам да кажам. А иначе заш кажа многу добри поенти направи и муабети кажа. Да, од поенти и тетка Анета кажа многу интересно. Да. Пак мора да ја спомнеме, интересно беше. Да, да, беше. Мислам, имаше некоја Беше тоа трейд така баш за младиве сакав затоа што има доста поминато. Да, ја носеше од прашање го земаше од една страна и го носеше во друга страна, интересно беше. Така што рече, не, јас демек, јас ова, јас она, туку беше поике. Да, бе, пак од искуство се кажува. Сегашнава емисија ова сега е многу интересно што не се прекина муабетот пред да ги уклучиме камерите, туку исто да, се продолжи. Ни камера, ни ништо. И ова е едно од поголемите да не се снимат сега. Не, бе, снимат сигурно, му веруј. Не, муабетот ми ова е достигнување, уствари ти да зборуваш. Мислам, иако е тешко, Да. Иако е тешко, Тешко. да зборуваш пред камера како да си зборуваш она обично. Ма тешко, јас пример тоа е, во така подолго време на подкастиве, ти си пократко плюс со прашања има ова, она. Кај мене и да немам концепт и да имам концепт, ако не ти дај кој што трет одговоров, ти осечи, па испаѓа ти ќе збориш поике од него или да треба влечиш. Примерно на некои подкасти се осетив имаше моменти така. Не дека се такви, ама луѓе се менвет пред камера, знаеш, како малце се порезервирани, поике се срамет, по пазе што ќе речет, окей, во ред тоа. Абе, сериозно е според нив, знаеш? Ама да. Абе и според нас е сериозно, ама не треба да е на левел кај што не сме во ТВМ, во Телма, Да. Алфа, МРТ и О, што знам јас. Две камери, двајца луѓе му зборвеат. Па овде иде луѓе сетик некој, знаеш, и прави некоја Ама овде е интересно, овде имат атмосфера, има така не се осеќаш, јас барем не сум, обично не правевме муабет, помени чостава, овеќе што правиш, како, Да, бе, да. Тоа е слободно е. Во Телма тоа не се дешава, валјда, од ВЦ, оној ми. Можеме да одјавиме емисија, Да, може да одјавиме. Ајде, ти одјавувај. Фала што не гледавте овие 10 подкасти, фала на сите што стегнавте subscribe, like, мојте да стегнете и на тој првиот што стално кога постираме емисијава стегат одма dislike. Да, ќе видиш го, не знам кој си или која си. Тешко тебе. Не, се зафркав, стегај dislike слободно, немој на сите им се свиѓат, фала Богу. Ќе се вратиме за брзо на сцената со нов свеж испечен од рер на концепт. Доиспечиме се. Имам нешто да ти кажам, број 2, волуме 2. Се гледаме. Та-да!